Денот на сеќавањето на жртвите во сообраќајни незгоди се одбележа во текот на вчерашниот ден во Битола. Во чест на загинатите на Широк сокак беше организиран марш на кој учество зедоа голем број на ученици од основните и средни училишта од градот. Маршот беше во организација на Општинскиот совет заедно со Комисијата за безбедност при Општина Битола. Овој ден се обележува на светско ниво и истиот е секаде обележан за да се потсетат сите учесници во сообраќајот, и возачи, и пешаци, и велосипедисти, дека имаме многу голем број загинати во сообраќајни незгоди и на светско ниво, и на европско, па и во Република Македонија. Настанот имаше и едукативен карактер, бидејќи најмладите треба да ги научат сообраќајните правила од мали нозе, со цел да се зголеми безбедноста и да се намалат жртвите. Мој предлог е да се почне континуирано уште од предшколска возраст, затоа што во развиените земји се покажува дека најмногу резултати се добиваат кога децата се едуцираат од најмала возраст, бидејќи тие истите растат понатаму и создаваат некаква сообраќајна култура за она како треба да се однесуваат во сообраќајот. Според статистиката, во Република Македонија годинава се регистрирани 124 жртви во сообраќајни несреќи, а во нивно сеќавање, во рамки на вчерашниот настан сообраќајот беше во прекин 124 секунди.